Почитувани гледачи, добар ден. Се надевам дека ве наоѓаме во добро расположение. Денес имаме една интересна емисија, станува збор за најтрофејниот спорт во нашиот град, сега тоа е боксот. Па поради тие причини во студиото на КТ телевизија имаме тројца интересни соговорници. Се надевам дека ќе задржиме вашето внимание Самец Алиевски, член на управата на боксерскиот клуб Куманово, Кристијан Андреевски, председател, и нашиот олимпиец Резеп Реджеповски. Благодарам што дојдовте. Алиевски, дали конечно боксот во Куманово се враќа на старите пати? Еве гледаме доста ведри и оптимистички најави дека на овој трофеен спорт полека но сигурно се враќа на своето заслужено место. Да, така е. Благодарам на поканата. Мислам дека денес ќе дадеме добар, да кажам, една добра полка и порака до сите љубители на боксот, дека боксот се враќа во градот во Куманово. Се знае дека боксот во Куманово е олимписки спорт. И сакам да кажам дека во момент располагаме со добра екипа која што работи во момент за боксот, ново формирана екипа, ново председателство, имаме двајца добри тренери со име и презиме, афирмирани и многу трофејни. Зборувам за тренерите, нели? И како управа имаме добра управа, добро работиме и очекувам дека за скоро време ќе се врати боксот кај што му било местото. Се знае дека Куманово е олимписки град со многу трофеи, со многу медали, две олимписки, една европска и многу балкански и медитерански така натаму. Како вие го живеете лично еве ова долгогодишно апстенирање на боксот во Куманово? Скоро 2 децени некако боксот падна на многу ниски гранки. Ви падна ли тоа тешко? Да ти кажам право дека моето место е таму. Значи јас доаѓам од боксот и многу ми беше криво што не можев да дадам мој придонес. Затоа што јас сум самиот излегувам од боксот. Морам да спомнам една личност, Бог да го прости, Мирослав Петровиќ, легенда, боксерска легенда, кој што напред нас луѓе. Да бидеме фамилиарни, да имаме фамилија, не социализира, не едуцира и сето тоа благодарение на една личност Мирослав Петровиќ. Очекувам дека да не зборам за таа 11 години пауза кој што во градот Куманово го немаше оној дух, боксерски дух, целиот град го очекуваше боксот. Знае дека Куманово е боксерски град, нема никакви манифестации, нема реви, нема турнири, нели знаеме дека во Куманово секогаш имаше златен гонг, полуфинале, го нема тоа. Имавме гости од секоја, да зборам, бивша Југословенска република, имавме гости, имавме турнири, одевме, доаѓавме, меѓународни настапи имавме и донесовме многу медали. Ние сме навикнати да носиме во градот успеси и секогаш да биде Куманово број 1 во Република Македонија. Меѓу првите, нели, имавме тогаш спортист на Република Македонија, тогаш ние се бодувавме меѓу први од 5 до 3 и ги имавме тука исто така нашите, зборам за боксот, исто така во градот Куманово, секогаш имаше спортист на град Куманово. 11 години немавме ние ни еден спортист, нели, тогаш бевме меѓу првите во тоа време, но сега немаме. Но со нова мора да кажеме дека Куманово по сите показатели е најбоксерски град во Република Македонија и пошироко. Така е. Ние не зборуваме она што не, ние зборуваме со факти. Имаме двајца тренери кои што во момент може да се фалиме дека се меѓу најдобрите и во бивша Југославија. Зборувам за Република, тоа да не зборувам воопште за Македонија. Тука е Реджеповски олимписки шампион, вице имаме Себрена, Мухамед Али е еден од, зборам, во моја генерација, затоа што заедно боксувавме, има огромни успеси меѓународни. Еден од најтрофејни меѓународни, освен што нема олимписка, светска или европска медаља. Тука застануваме. А да има уште една медаља, тогаш ќе биде на ниво, затоа што имаме освоени многу медали. Значи, градот Куманово има и европска од Аци Русевски.
Имаме медитерански од многу други боксери. Значи градот Куманово да седе во пројав Моамед, ние тука ги треба 2 месеца за време само за боксот. Затоа што Куманово има што да се фали. Вака што? Ние почнуваме од нула. Со нова управа, со нови деца, со тренери, со име и презиме, но за кратко време направивме добар чекор. Благодарение на градоначалникот Максим Димитриевски, кој што има огромна волја, желба да помогне на спортот, посебно на боксот. И самиот не кажа, направете бокс. Куманово е боксерски град. Ќе помогнам колку што можам за да се врати боксот каде што му е местото. Јас ќе го цитирам него кога прави интервју пред 2-3 дена, он велеше вака. Многу ќе ми биде мерак да кога ќе реновира салата, барем така најави, да видам еден господин во бело, како Дели Правда, полна сала, затоа што боксот Куманово го афирмира навсекаде. Тоа е факт. Така. Председателе, вие се зафативте со една доста тешка работа. Верувате ли дека овој клуб конечно оди на вистинскиот правец? Како што спомна и претходно Салиевски, мада се иззема во делот на тоа дека помага и тој во делот во тренинзите, ние имаме поставено добра основа. По мене најдобрите тренери веќе ги имаме. Од секогаш во Куманово бил популарен спортот, имаме многу деца кои што се заинтересирани да тренираат. Има некои таленти кои што веќе се препознаени од страна на тренерите. Така да, мислам дека сме на добар пат. Ентузијазмот постои, поддршка, како што спомна и Салиевски, и имаме од градот, така да, мислам дека сме на вистинскиот пат. Ајде спомнеме кои се други членови на управата, исто тука е Драган Филиповиќ. Ева, кажете ги вие. Драган Филиповиќ, Влајко, како се позиваше, Стојчевски, и Драган Стојчевски Земко, ако не се лажам. Не ги знам презимињата, мора да се извинам. Значи една поголема управа се Да, со тоа што планираме и да ја прошириме. Вчера имаше една добра организирана средба од страна на градот, каде што присуствува директорот на Агенцијата за млади и спорт, како и директорката на управата за јавни приходи, каде што бевме поканети сите здруженија од градот, воено и сите бизнисмени од самиот град, каде што беше објаснето начинот на кој што може да се добијат придобивките за подобрување на спортот во Куманово конкретно, односно во целата држава, меѓутоа вчера беше зборот за тоа. Оно што е посебно интересно, еве за гледачите, во октомври месец повторно ќе имаме Олимписко Куманово, една мощна и квалитетна манифестација. Да, меѓутоа пред да дојде Олимписко Куманово, имаме уште два битни настана за нас како клуб. Прво коло после долги години ќе се одржи во Куманово и договорено е со новата управа полуфиналето на Златниот гонг повторно да се врати во Куманово. Така да тоа ќе биде припремен терен за она што сакаме го направиме, што го спомнавте, а тоа е меѓународен турнир Олимписко Куманово. Веруваме дека тоа ќе се случи. Во секој случај, да. Реджеповски олимписки вице шампион, вашето искуство го пренесувате на најмладите. Како оди работа? Добар ден, поздрав до ваша екипа. За сега е добро. Значи имаме деца доаѓаат редовно во сала, да не кажам 20-25 деца. Од тие, мислам сега за септембар и октомбар, ќе има негде 5-6 меча, па да го вратиме боксот по Куманово. Еве и слушатели и любимци на боксот, уште сега да ги објаснам да се спрема да ја наполниме сала, значи ќе пуштиме 3 млади деца, имаме јуниори, млади и кадети, и 3 до 4 сениори моментално. Кога бевме на тренинг забележавме едно дете од 12 години, голем талент, вие видите ова е новиот кандидат за Олимпијада, меѓутоа има и тука други деца кои покажуваат знаење уште сега во боксот. Како вие го оценувате нивниот труд, нивната работа? Па моментално баш ми е мерак со тие 3 деца, да ги кажам, да работам, стварно и они се трудат, дават се максимум од себе. И да не ги гледам таму по џако, иначе работат сами, си барат работа сами, значи еднаш ги кажуваш вака да се работи, взимаш го на школа, враќа се на џак, повторува лево, десно, значи све тројца се контраши.
И за сега од нив сум најзадоволен као од малите деца. Тук ви помагат уште други тренери, колеги ваши. Да, имам помошни тренер, значи Мухамед Алија, со него заедно работиме во спортска сала. Секој ден има трени, значи овие 2 месеца избегавме малку од топлина, пошто сега тренинг го направивме од 19 часот до 20:30, али добре сега. Моментално одлично се тренирам поради Кажете ово ми, време. ако сака некој дете да се запише, каде и како да се јави? Значи имаме и плакати, што сме направили нови плакати. Пишува тука и нашиот број од телефон, може да се јави или ако не може да најде тоа, значи директно во спортска сала, затоа го спомнав тренинг секој ден, овие 2 месеца, значи од 19 часот до 20:30 може да се обраќаат кај нас долу сала. Садиевски забележавме онаму кај што вежбаат боксерите, доста нова опрема, нови квалитетни работи се случија. Тоа на некој начин беше главниот предуслов за да можат овие деца да работат во идеални услови, ако може така да кажеме, затоа што моментално боксерски клуб Кумано мора да кажеме има идеални услови за работа. Така е. Пак ќе се навратам благодарение на градоначалникот. Значи градоначалникот даде уште во почетокот, значи основата е многу битна да имаш некој да те турне, за да може се тоа да успееш да го направиш како што треба. Исто и така имавме ние огромна волја, Мухамед Алија Реджеповски и јас, целата управа да ја реновираме целата сала. Градоначалникот ни одобри средства да купиме цела опрема што е потребно за боксот, од чарапа до патика, мајца, шортс, ракавици, ринг се обнови, се фарбало све внатре, џакови, се ново, значи што е најбитно за еден боксер да има услов за тренинг. Сега може да се фалам дека ние во момент може да имаме една новата тренинг сала за бокс во цела Република Македонија. И рингот ни се обнови, направивме секој што треба. Благодарение кажам пак за градоначалникот. Исто така управата се залага за оно што е дополнително потребно за да еден клуб да функционира. За сега сме, да кажам, на едно 80-90% во добра соработка и реализација на оно што не е најбитно. Во септември не очекуваат првите борби. Каков е моменталниот квалитет на боксот во Македонија? Дали Куманово тука има поголем квалитет од другите клубови или каква е вашата оценка? Да ти кажам, барам, до сега не бе вклучени, нели 11 години, не ги знам добри боксерите, не ги познавам, но она што слушаме од другите колеги, бидејќи самите ние сме вклучени и исто така бившите боксери на Македонија кои бевме од после самостојна на Република Македонија, пак се вклучивме во боксот, но 11 години не ги познавам, не знам, бевме сега за кратко време како што почна нашиот клуб да работи, почнавме да ги посетиме сите овие реви, некои што ги има 2-3 реви, и ги видовме тука и квалитетот на боксот. Го нема она што го имаше понапред. Мора да кажам, за жал дека боксот во Македонија падна многу доле и морам да кажам дека и тренерите кои што ги имаат боксерските клубови на ниво на Република Македонија не се доволно обучени и не се добри за нешто за да можат да почнат да учат некој да го пренесат, додека ако јас не сум бил боксер и не знам што да му пренесам. Така, ако не бил боксер, тој не може да му пренесе ништо, што ќе му пренесе кој не знае. Вака сега имаме ново бирано раководство или само преседател на Боксерска федерација се врати да биде преседател Примислав Димовски и некој Што очекувате од новиот преседател? Да ти кажам право дека го знам, бевме заедно во репрезентација, имавме 11 години заедничка соработка во многу меѓународни турнири, имавме и победи, имавме и порази, се радувавме на сето она што беше најдобро. Мислам дека новиот председател ќе придонесе многу, затоа што го знае боксот, го сака боксот и уште сега ми спомна дека првата посета негова звален што ќе биде во Кумано на тренинг. Не е случајно тоа, знае дека Кумано е квалитет, знае од каде потекнуваат боксерите, од каде е талентот, што Кумано сегаш бил во репрезентација 2 до 3 боксери беа во репрезентација, сегаш дадовме максимум, имавме и најквалитетни боксери. И затоа и самиот председател каже првата моја посета ќе биде во Кумано и планира да направи камп за тренери и за боксери. Некој стои со мене дека некако во последно време младите тешко се вклучуваат во боксот. Што е причината?
Па ќе ви кажам дека причината. Се знае дека ако нема нешто активно, Боксот е племенита вештина, меѓутоа се плачат да одат, мисле дека тоа е нешто сосема друго. не спротивно, нека Да. во Кумано имаме 4 до 5 клуба други, кои што е ММФ, кикбокс, Утема фајт, не знам што друго. Значи тие се многу погруби спортови од боксот. Мислам дека во тие други не кем да критикувам и да нападам другите клубови, но боксот е бокс. Боксот е олимписки спорт. А другите не се. Да. Тоа да се разјасни дека боксот е олимписки спорт. Во боксот можеш повеќе да успееш. Можеш повеќе да добиеш. Можеш да направиш повеќе афирмација, можеш да направиш повеќе за себе лично како авторитет. Како авторитет во градот и во Република Македонија. Да, и да имаш подобар живот. Кристијан, дали веруваш дека овој состанок што беше вчера во комитет ќе даде импулс на сите стопанственици да повеќе вложуваат во спортот, се нудат некои доста интересни поволности, еве како вие го доживувате тоа? Реално ова е почеток, тоа е почето пред година дена, меѓутоа се уште нема заживеано и воедно бизнис секторот мислам дека не е доволно запознаен како функционира целиот начин од спонзорство, донации до завршно прибивање со делот на данок на имот со фирмите. Верувам дека ќе почне да функционира тоа, заради тоа што првенствено и нели од друга страна и како собственик на фирма која што е во приватниот сектор, сакаме и нашите деца да живеат поубаво, да се занимаваат со спортот, да живеат некој поздрав живот. Така да мислам дека реално ќе се најде интерес од двете страни. Ова на некој начин пресликано од западниот свет, затоа што знаеме дека таму законот за спорт функционира безпрекорно, сите што вложуваат имаат олеснувања, па веруваме дека така ќе биде и нас во најскоро време, да се надеваме. Ова година ќе биде тој период каде што ќе ние како фирми ќе учиме, исто од друга страна како здруженија, исто ќе го изведеме патот на документи каде што ќе може да отидеме конкретно и да го објасниме сето тоа. Вчера беше добро објаснето. Се надевам дека ќе профункционира за добробит на децата првенствено и на спортот понатаму во нашиот град. Добро, Реджеповски, еве во септември надпревари, што очекувате ви? Оптимисти се дека некои од овие дечиња ќе изненадат со добри резултати? Па се надевам, пошто малку сениорска конкуренција, малку е потешка моментално. Имаме некои сениори, не сакам да ги фалам, тука 50-50, пошто послаби се, малку постари, покасно почна и не може тоа да го изведат што јас сакам. А со овие мали децава, друго е, значи. Имаме 10 деца мали. Ама еве ја ги избрав тие 3, значи со нив може да се гордееме и град, и тренери, и управа, и сите. Да ја прашам нешто илустративно. Кога ќе дојде некој дете прв пат кај вас да сака да тренира бокс, кои се вашите први зборови кон него? Дали му влевате самодоверба, дали му кажувате други работи, што го конкретно го насочувате? Добар ден, прашува тренер, можем да вежбам? Викам, може. Зошто да не? За себе го прашувам, за бокс, боксер да бидеш, што е причина? Сакам боксер да бидем. Добро, изволте. Значи, прва основа огледало. Седиш на огледало и да сам себе гледаш што треба да се работи. Му покажувам. Значи, основен гард, што е Битно е да не се плаши тоа. Да. Да. Гард, лева, десна, па по 2-3 корак напред, назад тие работи што треба и после ракавици, за да не може одмah да стави ракавици и удира во џак погрешно да ја повреди рака. Значи основни работи прво на огледало, после се враќа на џакови, ајде на школу, ајде на спаринг и полека стимулира се. Еве Салиевски знае кога пропат дошло на тренира бокс, што ви рече? Уште еднаш во ова прилика мора да спомнеме легендарниот Петровиќ. Да. Човек кој даде многу за бокс, навистина нема зборови со кои може да се опише тоа. Што ти рече Петровиќ кога даде? Мислам дека неговите успеси не може да се направат никогаш. Да се достигнат сите успеши тој што ги направил. Јас кога дојде во салата, тој ми видел вака и ми вика, ја ќе од тебе да урадим шампион. Ти си роден за шампион. Ја галак. Ти само тренирај и слушај мене. Викам, добро.
ти си шампион. Секогаш она неговите збори беа, нели, ти си шампион, ти си најболи. Мотиватор. Мотиваторна, знаеш. И кога влегувавме во рингот, да боксуваме, значи имавме многу тешки борби, имавме полесни борби. Но за тешките мечеви, кога ги имавме, секогаш не гледаше во очи вака, ти си шампион, ти можеш, ти ќе убиеш овога, ова е за тебе ништа. А ако е олимписки шампион, ако е некој светски, знаеш, и ние не го знаевме тоа, а он го знаеше се тоа. И ми вика, бре, пушти ова, не е ништа за тебе. Ова е нека из улица, знаеш. Да, покрај тоа Петровиќ имаше и други човечки особини, беше многу вака пријатен за комуникација, за критика, за се друго. Тој бил голем секакви идеи, да. Да, он бил голем борец за боксот. Него не го интересира ништо друго осим боксот. Значи он го сакаше боксот, он секе направи само бокс да има. Он и доаѓаше дома. Дома, значи ние спиевме, доаѓа дома, те покрине фаќа за глава, шта радиш? Спаваш. Си добар. Викам, што тражи сега он? Значи он не посетуваше дома, не гледаше како своји деца, не мотивираше на секој начин, направи од нас луѓе, не запусли по школа, образованието, значи сето тоа он како еден родител не гледаше и не гаеше. Имавме ние многу со него поминати многу работи. Значи за еден тренер исто треба да го практикува тоа. За ако прифати некој боксер добар и ако почне тој боксер да почне да боксува, нели, една, два, три, гледаш дека е тој боксер, веќе ти можеш веќе да го прифатиш како твој. И да го гаиш, да го негуваш и да го пазиш. Многу е битна работа да го пазиш во секој меч. Како ќе секундираш, како ќе го водиш и така натаму. Чепоски, ти си работел и со Бруно Хрстински, Тома Хладни. Меѓутоа Петровиќ, ти велиш дека е твојот втор татко. Па, може да кажем втор татко, пошто, од прво татко сум направен, значи он треба да биде прво татко. Он што ми даде, он што ме помогна во живот, значи татко ми не ме помогна. Не знам како да му се заблагодариме, само Господ чујано се помина, нека ме лека земја. Тој те беше во боксот, кој тој веде во сала? Па ние отидовме вака групно, со 5-6 другари, и јас бев меѓу најслаби тогаш, 43 килограма, а 17-та година скоро. И тој кога мене ме виде задни таму, вика, види овај мали, ајде попни се на вагу. Ја не знам, први пут се ставив на вага, ме мери таму 43 кила. Ти вика, не можеш да настапиш. Немаш килажа ни за една категорија. Викам, добро, ја ќе јадам, ќе се поправам, ќе тренирам. Ништо, ти вани. Ми стера. И јас нон-стоп, значи идам, тоа беше од Соколана горе у подру. По прозори, по ова гледам, другари тренираат лево десно. Му досади, изгледа таму, неколку пати јас таму и ме викна. Благодарение на економот беше, дај бе, пушти го греото, вика, од Средорек доаѓа ваму таму. Пушти го, ќе јадем ако ќути, ќе избега. Виж, досадува така. Легов јавам, голем радост, он пак навага ме. Викам, знам сега колко ќе тренирам, ќе се поправам, па исто му спам. А стани на вагон, така. И па навагам, ништо, 43 кила. Ајде, кога ме пушти во сала, голем радост. И ајде почна да тренирам, полека за месец дена научим ако убаво. И тие што беа сите по 2-3 години, значи се равнив јас со месец-две години. Трети, четврти месец, како сега доаѓа државно првенство, Првак Македонија, тогаш. Седмиот месец, за време Југославија, Првак Југославија. Лего репрезентација 9 години нема противник во држава. Сега да прашам, кога Вујчиќ Петровиќ тие тренери, сега вие што го пренесувате, дали се вие тука наоѓате на иста релација од тој период? Нема ништо од Петровиќ да ти кажем, пошто оваа школа малку појака. Се е оваа школа, значи од Бруно Хрстински. Па нешто Мате Павло беше со нас, после тоа, нели, кога се разбале пред Олимпијада да одиме, и од него нешто научивме некој добра школа техника, али од Бруно, значи, 100%. Велемајстор. Велемајстор. Нема кој, тогаш немаше кој да го замени за време Југославија. Нема кој да го замени као тренер.
Значи, кај год да отидел тој, со боксериве, без медали, тој не се враќа у било која ревија, у било кое првенство, у било што. Значи, Југославија беше, да кажеме, треќа, четврта сила у боксот. Тоа е многу и затоа не може некој кој да го промени. Човек со една рака 5 ударци, не го видиш како работи. Јас додека го научив тоа, мене требаше таму 10 дена. Викам, како е, се научиме кај Петрович, нормално, лева, тесна, а овој друг мајсторија, аперкат, кроши, директ, саистински важи, све со една рака. Меѓутоа, Салиевски во тоа време имаше многу силна лига на простите на пранешта Југославија. Сега се зборува во Македонија дека треба да се направи некоја пандам аба лига, кој што е во кошарка, регионална лига во боксот. Малку голем залак, меѓутоа верувате и дека тоа може. Да, но ја мислам по мене дека тоа не треба воопште, затоа што немаме ние бокси да вратиме на она што го барат да се направи една балканска лига. Имаше, мислам дека 1, 2 до 3 меча се направи тоа во Македонија. Мислам дека Пим Пантер од Штип се такмичува се, но сето тоа нема никаков успех, нели? Имавме ни еден состанок со колегите и дискутиравме околу сето тоа за боксот. Во моментот ние во Македонија немаме сениори. Немаме квалитетен бокс сениори. Можеме ние да се вратиме сега на кадети и на јуниори. Тука да се наслониме за кратко време да направиме од нив да направиме добри сениори. Почетокот нели кадети и јуниори сениори да стигнеме ќе ни треба многу време, 2 до 3 години да направиме добар бокс. Истото ние го и Речеповски, јас и Јалија и со председател кажавме дека ако ние за 2 до 3 години направиме бокс, јас и Речеповски да се дадеме оставка. Што бараме повеќе ако не направивме ни еден бокс? Што? Мислам дека има и кондиционер тренер Душко Јовановиќ кој работи во клубот. Ви помага ли тоа? Ми помага, доаѓа тука со деца, например, пред тренинг. Значи, за време трчање има некои шпринтови работи, таму некој он своја работа, ние го ставljаме тоа, нема делеме, значи, ги спрема малку децава, после у сала, нормално, гимнастика, спаринг школа. Имате ли во план да заминете вонку мало на подготовки или за сега немате таква идеја? Сами сега, значи, ние не сме сигурни, значи, сега ќе се сигураме, значи. Од септембар ќе почине прво коло, па таму до октомвар, ноембар, ќе видиме кој како што ќе биде. Не ви председател дека каже. Да, веќе е организирано, така да ќе ги поведеме нашите деца на припреми тука во Македонија, значи за да го видат и делот што го пружа боксот од денес. Сакам само да напоменам, пошто не дојдовме до момент до тоа, боксот во светот не подразбира само надпреварувачки дел. Боксот во светот се користи и како фитнес. Еден од најдобрите најдобри вежби во однос на фитнес е бокс. Во Куманово конкретно, не можам да зборам во Македонија, тоа многу малку се практикува. И генерално боксот се доживува како не како племенита вештина тоа што е, туку се доживува како насилен спорт, што нема врска со реалноста. Реално во светот тоа е веќе поминато и многу луѓе го користат баш како дел од фитнес, односно за одржување на здравиот дух и здравото тело, заради тоа што има многу поволности. Кардиовежбите во боксот се многу добри. И на тоа сакаме да дадеме предзнак. Значи, освен делот на надпреварувачки карактер, сакаме да го прошириме тој дел. Во секој случај нема да бидат овие тренери што ќе се занимаваат во тој дел, меѓутоа сакаме и тоа да го направиме. Ќе пробаме и ќе видиме. Меѓутоа знаеме дека еве племенита вештина во рингот мачки се борат, потоа се пријатели. Тузовиќ, Ристиќ, Качер, тоа е така, Тоа е веќе спорта, ринг е ринг, надворто ринг, па сме пријатели другари. Нема тука, значи, ние додека беше репрезентација на Југославија, секој еден со друг ќе се помогнеше на ринг, што да направи, да викне, да му помогне, да го подсети на нешто што не го изведува на рингот, така и тренерите. Тоа, значи, работи малку не седи, бега, искивира тие работи, основни што мора да ги покажеш на ринг да можеш да бидеш боле од противникот.
И сега прашање за сите вас тројца. Дали за Токио може да очекуваме некој олимпиец од Куманово? Има ли за тоа реален оптимизам? Па во момент мислам дека сме на добар пат. Имаме добри деца, имаме добри таленти и за кратко време Куманово ќе се соочи со тоа. Прв меч ќе не биде септември. Тогаш ќе ги видиме квалитет. Да, ќе биде појасна слика. Да, тогаш можеме да се фанеме. Ако почнеме да се фанеме, ќе биде ништо работа. Друго е кога ќе седнеме првиот месец септември, ние сме организатори на шесто коло и тогаш ќе Куманово ќе види што квалитет имаме, што ќе нудиме. Значи, не се знае, ние секој ден ни доаѓаат нови деца. Секој ден се соочуваме со нови деца, доаѓаат и така. Во боксот е тежок спорт. Тоа да се разјасни, значи. Во боксот треба да имаш срце. За да бидеш боксер треба да имаш срце и треба да имаш талент. Преку бокс можат многу работи да се случуваат, да се успее, да се добие, да бидеш многу популарен, да бидеш доста и авторитет во градот како боксер. Ние како управа исто така председател се залага за овие деца кои што не се доволно образовани. Зборувам за ромската заедница. Се залага целта негова да бидат што повеќе образовани. Председател. Да бидат повеќе Во образовани. спортот треба да биде добар спортист, ама треба да биде и добар човек. Добар ученик. Така. Тоа е целта на клубот. Првенствено да Да направиме бидат добри луѓе. воспитани деца. Не. По однос на она што кажавте дали може да очекуваме олимпиец, значи ние како клуб ги пружаме основните услови што може да направи олимпиец, односно најдобрите тренери ги имаме, добри услови во однос на салата, добри услови после користење на салата, значи имаат простор каде што може да се истушираат. Меѓутоа, за да биде добар олимпиец не е само тренингот. Има дел каде што треба да има талент и упорност. За жал, И заради спортски она живот. и спортски живот во да. секој случај, да. Фала. На некој начин да ако успеете во таа цел, вие сте завршиле вашата мисија. Куманово чека олимпиец други години. Проблемот е што долго време во Куманово немало бокс. Да. И воено се доживува како доста како спорт на сиромашни. За жал, сега е сменато веќе. Примерно во салата има многу деца, меѓутоа секогаш се очекувало дека тоа треба потекне некаде од ромските заедници, односно од ромските наследи, што не е секогаш така. Речо, ќе видиме некој твој наследник на Олимпијадата во Токио. Па се надевам за ова сега прва олимпијада што ќе биде наредна. Се надевам да испратиме бар од Куманово двајца, ако не повеќе. И тоа ќе биде вашиот најголем успех. Како тренер. Се надевам. Пошто сакам и тие деца малку да имат волја, малку и од себе да дадат повеќе него јас што е да им дам. Значи, они ако се трудат, 70-80% за мене е леко, 20% да го научам и да го спремам, а не малку како сега што доаѓаат, прво има малку проблеми со култура, деца, пошто од родители зависи. Ви дават ли родителите подршка кога работите со нив? Сте разговарали со некои родители? Многу малку. И родители, па пошто ако нема, значи, родител култура, што очекуваш од детето, што ќе му дадеш? Да. Значи, јас се обидувам да го направам, да биде за себе, да биде културан, да биде овака, да биде онака, како што сите деца, да се научи, да привикне на друг нов живот, кога ќе одиме негде да наступиме, да знае како да седне, да разговара, да биде мирен, да биде послушен, да биде се, и со тој дете може да се работи. На некој му викаш ти лево, он десно, на лево, тешко. Значи имаме многу такви деца кои сам, едно 4-5 деца истера од клубот, ради тоа највеќе, ради култура. Не слушаат, ти што ми кажеш, он ти враќа што не треба. Да. Ти викам, таму со татко ти ќе збориш. Овде дојде да тренираш. Тоа е процес друг. Да. И така малку со деца многу тешко Тоа сега естествено при се работи. крајот, бидејќи знаеме, има постојано трибини низ градот и Македонија, дека наркоманијата и алкохолизмот се во голем подем, за жал. Ево да испратиме една порека до младите луѓе, вие како спортски работници,
дека спортот дава нешто во изгледа на нивниот живот и ги прави посреќни и поуспешни понатаму. Една порека до младите луѓе со Лиевски. Па ништо, јас би ги поканил сите љубители на боксот и младите, што повеќе да дојдат во спортот, што повеќе да занимава со спортот, не мора да значи дека е боксот во нали да одлучува за тоа, било кој спорт, што повеќе да се вклучат во спортот, за да има спортски дух и да има добар и здрав живот. Павле Кристијан. Ја воедно заборев, сакам да ви се заблагодарам на добиеното време, за да може да промовираме малку повеќе спортски живот. Ние пробуваме да го промовираме тука по однос на нашиот клуб, меѓутоа, нели, промоција и на сите останати спортови. Реално има проблем со тоа, меѓутоа се вели дека спортот и културата доаѓа од средната класа. Тоа малце е нарушено кај нас. Еве ние пробуваме, значи, бесплатно да пружиме некои услови во однос на тренирањето. Сите се добре дојдени. Кој сака да се занимава со боксот како спорт, е добро да иде во клубот. Реджо, ти најдобро знаеш како млад човек си пошол во спортот ти дал многу во животот. Сакаш да им кажеш на младите дека спортот и на нив може да им даде нешто во животот. Нормално е тоа, значи јас да не беше тој спортот, јас не знам што ќе бидам. Ето да речено, таму порано количкар или бирај на флаше, не знам што. Вака со овој спорт до добра пензија дојдов, до добри услови, добар живот, значи све се окрена. И со работа. Со работа, нема, без тренинг, ништо. Затоа ги покануваме сите млади деца да бидат како нас и да успеат во животот. Тука сум да им помогнам од секој случај. Добро, ви благодарам за гостувањето. Благодарам. Јас ви напишам насловот БК Куманово тргнува по нови успеси. Верувам дека тргнувате по нови успеси. Ви посакувам од срце и да се видиме во септември, октомври и уште многу години и да Боже во Токио да донесеме да медала за нашиот град и државата. Благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше разговорот со представниците на боксерскиот клуб Куманово. Ви посакувам пријатна вечер.